Општинското основно училиште „Тодор Јанев Чашка“ започна со реализација на кампањата „Здрава храна за детство без мана“, како дел од програмата „Интеграција на еколошката едукација во македонскиот образовен систем“. Оваа програма имаше А таму каде што е наставничката што не снима сега, пишува „не се согласува“. Внимателно слушнете ги моите тврдења и вие определете се. Дали се согласувате или пак не се согласувате. Внимавајте на првото мое тврдење што јас ќе го кажам. Доколку детето е многу гладно, може да јаде без да ги измие рацете, ако не му се многу валкани. Се согласувате или не се согласувате? Или не се согласувате? Можеби има некој што се согласува. Исто, оди. А, да, оди таму кај. Добро. Ајде, кој ќе ми каже зашто не се согласувате со ова тврдење? Да видам. Повели, Џоко? Па јас не се согласувам, бидејќи детето, ако си изело претходно со некои валкани предмети, не може тоа да јаде веднаш, бидејќи може да се зарази. Заразна болест. Дали се согласувате сите со ова што го кажа? Да, да. Добро. Слушнете го сега следното тврдење. Чипсовите се храна како и секоја друга. Не, не се согласувам. Тие што не се согласуваат. Да, сакам да слушнам дали некој се согласува или сите не се согласуваат. Сите не се согласуваат. Повели, Никола, кажи ми. Да, да. Ја не се согласувам затоа што чипсовите не се здрава храна. Дали чипсовите не се храна? Храна се тие, ама не се здрава храна. Не се здрава храна. Се согласуваме ли сите со Лазе? Да, да, да. Тоа што го кажа? Тие содржат многу масти, со кои ќе предизвикат дебелење на организмот, што ќе накачиме уште повеќе кила. Килограми и можеме да видиме проблеми со здравје. Добро, ви благодарам. Зеленчукот треба да се јаде затоа што мајките, татковците или бабите така сакаат. Зашто не се согласуваш, Ивана, ти? Па, ја не се согласувам затоа што зеленчукот е здрава храна и треба сите да ја јадеме. Од зеленчукот и овоќето и примаме повеќе витамини и минерали, а не пак затоа што нашите родители, баби, дедовци сакаат. Значи, не затоа што сакаат бабите, туку зеленчукот го јадете затоа што е здрава. Здравје. Заради вашето здравје. Тоа е добро. Добро размислување. И јас се согласувам со тоа. Хамбургерите се здрава храна затоа што содржат житарки, месо и зеленчук. Не. Што не? Се согласувате или не се согласувате? Ирица, зашто ти не... Уште еднаш да прочитам? Можам, зашто не можам? Хамбургерите се здрава храна.